Рудникот за олово и цинк Саса од Македонска Каменица е највисоко рангираниот деловен субјект во годинешниот избор на компании со најдобро имплементиран систем за безбедност и здравје при работа, што го спроведе Советот за безбедност и здравје при работа со поддршка од Министерството за труд и социјална политика. За своите континуирани напори и инвестиции во креирањето здрава и безбедна средина за вработените, на Саса и беше врачена награда на настанот со кој се одбележа Европската недела за безбедност и здравје при работа. Безбедноста била и ќе остане примарен и највисок приоритет за Саса. Сакаме да осигураме безбедно и здраво работно опкружување за сите наши вработени, изведувачи и посетители, и затоа постојано и решително работиме на остварување на заедничката цел: нула повреди со загубено работно време во Саса. Охрабрени сме од нашите досегашни постигнувања во областа на безбедноста и условите за работа. Очекуваме дека со реализација на капиталните инвестиции во технологија и нова опрема, како и во дигитализација на процесите, дополнително ќе ги унапредуваме условите за работа и безбедноста на целиот рудник. Изјави генералниот директор на Саса, Кристофер Колбурн. Во изминатите 6 години од влезот на компанијата Central Asia Metals во Саса се направени значајни вложувања во обезбедување добри услови за работа и набавена е нова заштитна опрема за сите вработени. Воведени се и современи процедури за безбедност и превенција од повреди при работа, како и дополнителни обуки кои редовно се спроведуваат од тимот задолжен за безбедноста и од надворешни експерти, со цел да се осигура дека секој вработен во Саса е подготвен да се грижи за сопствената и безбедноста на своите колеги. Заради подобрување на способноста за одговор при итни случаи во рудникот, изградени се и специјални комори за спасување кои се опремени со најсовремена опрема, а формиран е и посебен тим за безбедност и спасување, чии членови континуирано се обучуваат за најновите безбедносни техники.